Trebuie prodami i suvenire. Samo su turska roba i su naša. Od Kumanova nešto roba. Da, da, berikjatur si. Berikjatur si. Pa sam. Ova godina... Dobro, dobro. It's very nice for bikers, for everything. Та Истанбул се наоѓаме во стариот дел во старата чаршија на градот. Намерете, посетете го, е заинтересиран за убав чај, убав, убав кафе. Чајот ми е баш оригинал како шо е чајот во Истанбул. Дури по-убав, дури по-убав, верувајте ми. Чајот послужиме во нашиот стар, традиционален начин. Благодарам и посетете го нашиот убав офис. Најубавиот офис.